пред 10 години се реализира проектот Компјутер за секое дете. Кога беа обезбедени 17.818 компјутери за училишта, но наместо да е интелигенцијата на децата, тие само останаа овар на предпоставените на образовните институции. Проектот кој чинеше 21 милиони евра имаше цел да ги надгради учениците со знаење и да им го лесни учењето, се покажа како неуспешен. Одамнешниот проект Компјутер за секое дете представува една од најголемите инвестиции во образовниот кадар, што го направила државата, а моментално поголем дел од компјутерите се наоѓаат во електричниот отпад. Истражувањето на Центарот на истражувачко новинарство Скуп објави дека голем дел од компјутерите кои беа од дел од проектот Компјутер за секое дете се или нефункционални или украдени или пак скапуваат во магазините на образовните институции, бидејќи директорите не знаат што да прават со нив. Наставниците велат дека залудно е да се користат веќе уништените компјутери. Во училиштата бидејќи пет од нив би функционирале само како еден. Имаме пет компјутери во функција но по нешто фали на секој од нив. Екранот го подпираме со ранец, маус земаме од друг нефункционален компјутер. Фактички, кога ќе се спојат деловите од сите овие пет компјутери, може да добиеме еден нормален компјутер. Во поголем дел од средните и основните училишта, компјутерите остануваат да скапуваат по магазините во подрумите, а учениците да не ни ги користат, бидејќи се нефункционални. Студентите и професорите соопштија дека учениците самите ги уништуваат компјутерите а помалите оделенија воопшто не ги користат. Не користиме компјутери во школа, ги користевме само една година, но децата не ги чуваат, ги уништија уште првата година. Родителите сметаа дека поради нефункционалноста на компјутерите учениците мораат да се стуткаат за да работат на еден компјутер. Децата користат ретко компјутери по информатика и тоа две-три деца на еден компјутер. Значи нема доволно компјутери за секое дете. Сите компјутери се надвор од употреба. Новинарите представници од Скуп сообштија дека од самиот почеток го прецениле проектот како неуспешен, бидејќи инфраструктурата на нашите училишта не беше подготвена за да ја имплементира оваа новина.